Ja, man. I daj im, daj me, ritam baci glas na sine. I daj im, daj me, ritam baci glas na sine. Съседните сгради и нека се чудат от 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 съседните сгради. Извадете ги чергите, добро дойде. Ой, безплатен те за сърце, важи за сите. И
како во секоја убава приказна, крајот е убав. И како во секоја убава приказна, крајот се чека. Се живеа заедно до крајот на животот во љубов, среќа и мир. Седи, дечко, 4 минути, тоа е многу добар, можеш ти одлично. И утре собир на сите што живеа тука, да се знае убаво кој број е ова зграда. Сакам да видам имиња и презимиња. Сакам да видам имиња и презимиња. Сакам да видам имиња и презимиња. И нека се чудат од соседната зграда. И нека се чудат од соседната зграда. Нека се чудат од соседната зграда. Нека се чудат од соседната зграда. И нека се чудат од соседната зграда. Хао. Добре, хао пуно.